Дали сѐ повеќе новинари и медиумски работници ја препознаваат улогата на синдикатот и стануваат членови? Па морам да кажам, ние имаме зголемување на бројката огромно во последниот период. Со тоа што нема ништо спорно, ние имаме големи медиуми во кои што немаме ниту еден член. Немате вие на огласна табла во некоја си национална телевизија, еве, за пример да споменам, дека вам ви е забрането да бидете член од синдикатот. Меѓутоа, индикативно е зошто во таа телевизија, да речеме, нема ниту еден член. За никој од нив немал проблем, еве да зборуваме за личен, немаат ли колективни барања, дали им се почитувани сите права? Не, јасно е дека не. Има негде меѓу редови на нашите луѓе им се сугерира дека во основа не е добро да се биде дел од синдикат и особено не да се најдеш на таа линија од другата страна на фронтот, нели?